Смоквите се плод на летото, а дарот Медитеранот, омилено овошје на многу луѓе од истокот. Смоквата е нешто прекрасно за јадење, да. Убава, да. Џем. Па слатко, мармалад. Мармалад. Се може да се направи. Се може, да, да. Смоквите се многу вкусно, но и здраво овошје. Овие здравствени придобивки се должат на богатиот нутритивен состав. Богати се со витамините од групата Б, витамин Е, К и малку витамин С. Од минералите, свежата смоква содржи калиум, калциум, магнезиум, фосфор, манган, железо, бакар и цинк. За смоквите велат, ги јакнат младите, ги одржуваат здрави возрасните личности, а нормално ги бришат и бурите од лицето. Се препорачуваат за оние кои имаат шеќерна болест, затоа што го регулираат нивото на шеќерот во крвта, го регулираат холестеролот, а исто така се добри за одржување на здравјето на црниот дроб. Годинава времето беше на страната на квалитетот на смоквите. Тоа е еколошко чисто овошје. Не барат некои посебни? Не треба ништо, само вода и сонце. Да, не се одвива тешко, ама тешко се за брање. Ако заврне дожд, пукат, не се убави. Тога не е убаво, скиснува одма на корено, не само тука. Сега оти е суво времето, па и да тоа се убави. Смоквата била омилено овошје на Клеопатра и на атлетичарите на Олимпијадата, на кои им биле делени смокви наместо медали. На Медитеранот смоквите дошле од Индија преку Турција.